Договорот со Грција е најдобра и фер шанса за Македонија. Тоа е влог во македонската иднина, со која се расчистува патот за влез во НАТО и почеток на преговори за Европската Унија, рекоа на пресконференција Штипските социјалдемократи. Македонскиот идентитет е заштитен. Договорот го гарантира правото на македонците да се определуваат како македонци. Нема повеќе отстапување. Според членот 7 од договорот, македонскиот идентитет ги отсликува нашата територија, јазик, народ, со сите атрибути, со своја историја, култура и наследство. Македонскиот јазик е заштитен. Договорот гарантира дека македонскиот јазик останува официјален во најмокниот сојуз на светот НАТО и во Европската Унија. Според членот 1 од договорот, официјален јазик на нашата држава е македонски јазик, кој е преведлив на сите јазици, без никаква фуснота со дообјаснување. Македонски јазик е потврден, идентитетот е зачуван. Нема повеќе ФИРОМ. Со исполнување на договорот ќе престане да важи референцата ФИРОМ и нашата земја ќе биде заведена во Обединените нации под името Република Северна Македонија, преведено на сите јазици.